Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ, Мицковски и Даниела Арсовска создадоа хаос во главниот град. Денеска Скопје е целосно парализиран град. Најфреквентните крстосници во градот се целосно блокирани, а граѓаните цел ден се соочуваат со потешкотии во движењето. Утрово, илјадници граѓани не можеа на време да стигнат на своите работни места, до здравствените установи, до државните институции, а учениците и студентите не можеа на време да стигнат до училиштата и факултетите. Доцнат и возилата на итната медицинска помош, од што зависат здравјето и животите на итните случаи. Мицковски стои зад овие блокади само заради кавгата со неговата градоначалничка Даниела Арсовска. Блокадата денеска е блокада на Христијан Мицковски и неговата совест. ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски ја промовираа Арсовска како идна мајка на градот со програмата за модерно Скопје. Мицковски со трубачи ја чекаше Арсовска еуфорично пред Белиот дворец на ВМРО-ДПМНЕ. Токму Мицковски од партиска говорница најавуваше дека за Скопје ќе набави 100 нови автобуси, па дури ветуваше отварање фабрика за електрични автобуси. Денес од тоа нема ништо, а не функционира ниту постоечкиот јавен превоз. По денешниот колапс на сообраќајот, прво што Мицковски треба да направи е да им се извини на граѓаните. Потоа, да ги повика неговите советници од мнозинството и членовите на управниот одбор на јавното сообраќајно претпријатие да превземат мерки за надминување на блокадите. Скопје денеска е блокиран град, како што Македонија 11 години беше блокирана од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам.